Локалната самоуправа сѐ повеќе ги користи социјалните мрежи за комуникација со граѓаните. Facebook профилот на Општина Велес има повеќе од 3500 лајкови и на него секојдневно се објавуваат настаните и активностите на општината, исто како и на редизајнираниот веб-сајт. Новостите да ги објавуваме и на веб страната и на социјалните мрежи. Значи, денес добар дел од корисниците на интернет користат социјални мрежи. Значи, на тој начин информираноста на граѓаните е зголемена. Значи, можеби тоа, како да кажам, го намалува бројот на посети на веб страната, затоа што ги има податоците таму, меѓутоа наша цел е граѓаните да бидат информирани, без разлика дали е тоа преку веб страната или преку социјалните мрежи. Според Чучуковски, разликата помеѓу објавите на социјалните мрежи и официјалниот сајт е тоа што на сајтот се интегрирани сите останати услуги кои ги нуди општината. За информирање и комуникација со граѓаните на големата социјална мрежа Facebook ја користи градоначалникот Чадиев. Градоначалникот преку неговиот личен Facebook е нонстоп во контакт со граѓаните. Мојот Facebook е и отворен и преку мојот шеф на кабинетот, непосреден контакт има, значи кај мене е отворен Фејсбукот едноставно. Задолжени се моите вработени да комуницираат со луѓето, нешто ако и јас се вклучувам во текот на денот кога имам слободно време, меѓутоа имаат широки овластувања во тој сегмент да се искомуницира со луѓето, се разговара, да ми пренесат, можеби јас сум, има потреба хитно во моментот, јас не сум достапен, меѓутоа кај мене Фејсбукот е отворен 24 сата. Воопшто не е затворен. Инаку од минатата недела, официјалната веб страна на Општина Велес, veles.gov.mk, има нов изглед, а според нејзините креатори и поголема прегледност. Од нејзиното постоење пак досега, веб страната има повеќе од 450.000 посети.